Надворешни тела да направат ревизија во Министерството за образование и сите други надлежни институции, кои ги оставија учениците уште една година без потребните учебници по сите предмети. И во првото полугодие од оваа учебна година на децата очи им истекоа, снаоѓајќи се како да дојдат до материјата која треба да ја совладаат, реагираат од граѓанската иницијатива „Учебници и настава мора да има“. Во нормална држава ќе си поднесе оставка и ќе ја остави работата да ја работи некој друг кој што знае да ја работи. Мислам, навистина, себично е да ја уживаме фотељата во моменти кога децата страдат. Многу е себично, нечовечки. Навистина не знам како би се случило нешто да се исправи, освен ако се обидеме допрен глас да стигне до некој од надворешните институции, да видиме што се случи со помошта која што ја добија од 21,5 милион евра за образовна реформа, која што е катастрофална. Три години за недостатокот од книги реагира стручната фела. Поднесуваме претставки, се ангажираше и народниот правобранител. Се направи истражување во училиштата низ цела Македонија, вели Спасеска. Тврди дека во моментот кога се спровело истражувањето, имале допис од преку 80 училишта, каде што недостасувале учебници, а имаше и такви, вели, во кои што немаше учебници по нити еден предмет. Ресорниот министер демантира: од прво до трето оделение немало недостаток од книги. Од четврто до крајот на основното образование фалеле книги, ама не по нивна вина. Заради некои ситуации каде што во одредени училишта доставуваат бројка, пример 20, 100, 150, таа бројка го доставува Министерството. Истовремено во текот на учебната година има ситуации каде што некои деца го имаат изгубено или се пријавуваат, но имаат и недостаток системски кој доаѓа од подолг период. За да се заврши тоа целосно, вие едно треба да знаете дека за старата реформа, за тоа што се работеше по Кембридж, од седмо до девето оделение и да се обезбедат учебници, тие ќе се употребуваат само за една година. Шакири вината ја лоцира во училиштата кои не доставувале на време податоци за тоа колку книги им требаат. Тврди дека оваа година доставиле повеќе од 1 600 000 учебници за основно и средно образование.